кратката пауза Жешко Столче повторно се враќа. Секој четврток на нашиот YouTube канал. Нашиот денешен гостин ќе биде Дејан Манасков. Останете да видите што открива тој. Рацете на Тоскич, Душебаев, Карачич, Манасков, гол! 19. Денес на Жешкото Столче го имаме Дејан Манасков. Добре дојде. Добро, најдов и драго ми е дека сум гостин во твојата емисија. Ти благодарам што ја прифати поканата. Благодарам и на вас на поканата. Спремен си да почнеме? Ајде. Која беше причината за твоето враќање во Вардар? Па, после неколку години поминати во странство и повредата која имав минатата сезона, која ме оддалечи доста време од терените, во некој недостаток на опции, на крај пропаднати два трансфери кои не ми се реализира, одлучив да прифатам понудата на Вардар и да му помогнам на клубот да повторно нели дојде до своите посакувани цели, да ја освои повторно титулата и здравје Боже ако биде се како што треба да следната сезона повторно настапува во Лига Шампиони. Како го поднесовте моментот после дисквалификацијата од Лигата на Шампионите? Па добро, малце не фер, бидејќи играчки сте обезбедиле и малце не фер кога ќе добиете таква дисквалификација, меѓутоа тука има некои други фактори кои не би сакал сега да говорам. Предходен спонзор, нов спонзор, некои нереализирани долгови, нели? И Европската ракуќа на ракометот одлучи да го суспендира Вардар. Дали е сега праведно или не знам, меѓутоа на штета е на македонскиот ракомет и на екипата на Вардар и така да оваа година ќе се надпреваруваме само во македонското првенство и во сеха лигата. Дали моменталната финансиска состојба во Вардар влијае на расположението на играчите? Па не, искрено мислам дека клубот е на некои стабилни нозе, можеби не е како што беше претходно, буџетот не е толкав како што беше претходно кога Газда беше Самсоненко, меѓутоа мислам дека клубот на едни стабилни нозе и мислам дека по текот на ова и до крајот на сезоната ќе се обезбедат поголеми средства за следните сезони, така да мислам дека Вардар од следната сезона ќе биде повторно конкурентен и ќе има добра екипа. Колку финансиската инекција од општина Аеродром ќе го подобри ентузијазмот во екипата? Па добро, мислам, како што реков, клубот е на стабилни нозе, моментално не се долгува ништо, така да сигурно дека за клубот секоја инекција е добре дојдена, така да као и ова, мислам дека ќе се потрошат паметно парите. Твојот коментар за заменувањето на Тимур Дибиров? Па добро, мислам, нели човек во текот на кариерата се заситува, Тимур беше тука 10 години, постигна све, буквално освои све што можеше да се освои, Лига Шампиони, сите конкуренции, сите титули во Македонија. Сигурно дека е при крај на кариера и сигурно дека сака да постигне уште некои значени резултати. Мислам дека пред се замина затоа што сакаше да настапува во Лигата на Шампионите. Загреб тоа му го овозможи и мислам дека тоа е единствениот чекор зашто ги замина од тука. Дали Кирек Лазаров како селектор може да има ист успех како кога беше играч? Што мислиш? Па мислам дека да, бидејќи Кире е пред се еден голем ентузијазмист, посветен е на работата 200%, така да се надевам кој што беше како играч ќе биде како тренер. Го сака ракометот, живее за ракометот и мислам дека ќе има добра тренерска кариера. Дали некогаш ти дошло преку глава од ракометот? Да, многу пати. Ако можеш да го вратиш времето назад. Добро. Има ли нешто што не би го направил? Во кариерата? Да. Од оваа гледна точка. Па, искрено не. Или се би направил како обично, и до сега? Обично не се кам за ништо во животот, така да не би нешто менувал сега. Не знам, не ми ни текнало искрено. Може имало некои моменти каде што би ги променил, меѓутоа сега толку многу веќе години се поминати да и не се ни сеќавам на секој детаљ. Сега да го тргнеме малце ракометот, малце по-приватно. Што треба да поседнува една девојка за да ти го освои срцето? Да ми го освои срцето? Тешко прашање, многу. Значи тежок сум. Тежок сум, да, многу. Па, ништо, пред се, нели, физичкиот изглед, меѓутоа не е пресуден физичкиот изглед.
да биде паметно, ствари, најбитното ми е да ме поддржува во тоа што го работам, бидејќи најтешкото е да се биде со спортист, бидејќи работата да се биде со спортист е многу тешко, затоа што бара одрекување од многу работи. Нели, девојките на денешно време не сваќаат како е да си со спортист. Јас имам прост пример дома од мајка ми, па знам како мајка ми се жртвувала и одрекувала од многу работи за, ете, да не исправи мене и брат ми на прав пат, бидејќи цел живот била сама. Така да, многу е тешко на денешно време да се објасни тоа, меѓутоа ќе се најде некој што ќе освати. Вистина ли е дека си слаб на манекенки? Па не, не би рекол. Дали флертуваш со девојки кога имаш партнерка покрај себе? Не. Значи верен си? Верен. Актуелно е да новиве. Што мислиш за стратегијата на компаниите? Што мислиш за стратегијата на компаниите што ги форсираат спортистите да рекламираат брзи кредити, хладилници? Кои рекламираат? Као што се Кире, Пандев и што не. Какво гледање имаш? Дали е тоа лош пример? Па, за луѓето што ги следат нив? Па не знам што би рекол, мислам, нели секој има право на свој избор. Јас лично не би го рекламирал тоа. Сега на нив е нели да одлучат како ќе го градат својот имидж, така да нели. Мислам, нема тука ништо лошо во тоа, бидејќи тие нели заработуваат пари исто од тоа, така да сега не би осудувал, мислам, ја лично не би го направил тоа, меѓутоа ако они мислат дека така треба, мислам, нема ништо лошо во тоа. Сега имаме прашање од Инстаграм. Појали. Не се многу. Првото прашање е кога планираш да се жениш? Е, па тоа не се планира. Тоа така само по себе. Да. Второто прашање е дали се коцкаш? Не. Третото прашање е кој ти е најголем порок? Најголем порок? Па, не знам, немам некој пороци да кажам, не знам. Меѓутоа, као секој млад човек, сакам да излезам, да се напијам понекогаш. Ако тоа се смета како порок, ете. Али не е ништо страшно. Така, вистина ли е дека имаш скршено многу срце? Многу скршено срце? Па, не знам, не. Не сум имал многу врски, така да не. Сега имам една рубрика или-или. Добро. Прв пат ја пробувам со тебе. Треба да избереш меѓу две работи. Меѓу две? Може. Изглед или харизма? Харизма. Срце или разум? Разум. Катерина Ивановска или Тамара Тодевска? Тамара Тодевска. Барко Ристевски или Кира Лазаров? Сеќавам ми се најдетат готово. Еден. Барко Ристевски. Металург или Вардар? Оф. Двата тима ги сакам. Еден. Па е, пошто сум у Вардар, се Вардар. Плава или Бринета? Бринета. Фала што беше мој гостин. Ви посакувам сезонава многу успех. Па да дојдеш следната пак. Фала и на тебе, фала на поканата и секој добро. Ти посакувам многу успех со емисијата во понатамошните епизоди. Поздрав на сите гледачи и гледате Жешко Столчев.